Добре дојдовте во уште едно прекутасевски шоу. Морам да ви се заблагодарам на сите што ме поддржувате, посебно на македонската дијаспора која просто ме пие со поглед, ги конзуми, зависна стана од овие, нели, прекутасевски шоа. Ви благодарам и што пазарите кај нашиот спонзор Технополис, особено жените. И нормално, ви благодарам и што се претплативте на првата македонска платформа за гледање на оригинална македонска филмска програма и комедија. Времево е во најмала рака чудно. Мислам, сега кога снимаме, вчера беше 25 степени, денеска е негде 3-4 степени. Значи, времево тотално отиде у знаете каде, нели? А покрај времето, покрај метеоролошката прогноза се збудале светот. Светот знаеме дека се збудале, збудале не веќе подолго време, особено последните 45-50 денови. Слушаме, Европа иставила санкции на Русија, а во Русија зејтинот 1 евро и го има колку сакаш. Каде да влезеш зејтин? Абе, овој што зборат Русија вика, ќе влезеш ове во бурекџилница зејтин, ќе влезеш во слаткара зејтин, имате зејтин имаме. Ќе влезеш у некаде, не знам каде тамо, а кај аутомеханичар зејтин да не продадете, зејтин, значи сегде го има зејтинот во Русија. Ама во Европа го нема никаде по рафтовите на супермаркетите, а башка зејтинот е 5 евра, лебот во Германија 10 евра. Кај нас зејтинот од 120 до 140 денари. Па добро бе, што ни даваат? Еликсир на младоста направен од некој Метузалем, тибетански свештеник горе што го прави на 3000 метри надморска висина. Па што е бе тоа бе, 140 денари зејтин бе, а башка го нема никаде, нели, како и во Европа по рафтовите. Овие санкции затоа можат да се наречат со името „Сум се убивал сам себе“. Тоа е најточната дефиниција за овие санкции што ги наметна Европа, тоест Европската унија, а со неа, нели, и ние. А кај нас ништо ново. Пола влада е во затвор, а пола се спрема да оди во затвор. Изгледа на крајот премиерот ќе го земат од овие што веслеат кајчиња во Охрид, може ќе се погоди, Бугарите уште не работат, нели, како бавча со македонски стајковски пипер и скопски патлиџан јабучар. Ама со бугарски корени, кога ќе собереш и одземеш, дупло голо, ама уште не го вадиме кубурот, го чуваме за не дај Боже. Но тоа не значи дека не можеме да си правиме прекутасевски шоу, да си се ладиме. И да ги ставаме, нели, на тапет сите оние што тоа го заслужиле, затоа што ова е демократија, па затоа да почнеме со плескањето. Пау! Вучиќ ќе не брани. Не, обратно беше. Вучиќ ќе не рани, НАТО ќе не брани. Вучиќ можеби ќе не рани, ама НАТО што ќе не брани. Но, Орбан важно ќе ни дава банани. Зашто вакви мајмуни ко нас нема никаде, бе, абе, никаде, бе. Испаднавме најголеми мајмуни, бе. Абе, не знам како да кажам, дури мајмуниве полека еволуираат у луѓе, ние деволуираме. Сега не знам што е подолен или од мајмун, овој Дарвин рекол дека потекнуваме од некој заеднички предок, ние или мајмуните, не знаел кој е точно човекот, пошто не стигнал да го запознае, мислам, овој заедничкиот предок, не човекот. Ама да, ние сме потекнувале од некој заеднички предок. И сега добро, сега да не ја тупиме на тема еволуција. Што сакам да кажам? Во Србија победи Вучиќ, ги искина ко свиња кеса. Они нешто опозицијава, нели, се надева, нешто тоа, канваси, манваси, дека Вучиќ конечно ќе падне. Исто овие во Унгарија се надева, Орбан е готов, нели, ова. Ама на крај изгуби дека сите се излажале. Победи Вучиќ, победи Орбан, само уште Зеленски губи. Дали знаете дека тој Зеленски има вредност од 600 милиони долари? Да, не слушнавте погрешно. 600 милиони долари. И дека месечно заработува 790.000 долари. Претседникот на една од најсиромашните држави по стандард во Европа. Не дека Украина не е богата, но народот е сиромашен. Некој ќе рече, абе, голема земја е тоа, бе, има жито, бе, да, со лопати да го ринеш. Има ресурси. Ало, Том Круз е проценет на 500 милиони долари. Има пет франшизи и го гледаат во кината и на ТВ во цел свет. А Зеленски со она која свиреше, нели, овој пијано со тоа питонот, исто го гледа цел свет. А, мислам, да е разлика, мислам, овој свири пијано со питон, а овој Том Круз снима филмови, она саентологија. Е, и овој Зеленски поише вреди од Том Круз. Што свири со тоа питонот пијано. Дунга, дунга, мислам. Знаете како викаме ние македонците? Сигурно ги има заработено од плата. Имаме ние такви кои со платата ко Зеленски имаат заработено милиони, не дека не. Некој ќе рече: „Абе, добро, чекај бе, ти за Зеленски, а Путин бе колку има?“ Абе, остајте го вие Путин. Путин е 20 години претседател на најголемата држава на светот, која што кипти од газ. Кипти! Кипти! А Европа, ненормално, им даваат санкции на Русија, мислам. Еј, санкции. И купуваат 10 пати поскап газ од Америка. А баш ка немаат каде да го складираат. Абе, лудило, бе, и шизофренија. Абе, шизофренија. И сега Путин со Зеленски, па добро бе, Путин нормално е да има поише милиони. За Зеленски е за него мало дете у секој поглед. Ако Сорос можеше со 5 милиони долари да направи шарена револуција и да дојде на власт во Македонија, која има 2 милиони жители, пардон, јас сум уште по овој стариов попис, нели, што беше, пошто овој на Апостолов што мења бројки секоја вечер во компјутерот, не му го признам тој попис, нели? Тогаш Зеленски со едно стотче можел да ја лапне украинската власт ко поп сарма, бе. Замислете. И сите знаат дека е дојде на власт како марионета на Западот. Мислам, читај ова, преведи си дека Америка тука стои зад него, нели? Што мислите вие? Случајно беше тоа што неколку години пред да стане претседател глумеше во украинска серија каде што глуми учител кој што станува претседател на Украина, обичен човек од народот, од плепсот, одеднаш се вивнува на политичкото небо и станува. Па тоа му беше, бе, како да ви кажам, пракса. Пракса од тие, таа, овај, тајната агенција. Прво те ставаат, пошто си глумец, да одглумиш како е да се биде претседател, да осетиш тоа, да го осетиш атмосферата, филингот, и после кога ќе одглумиш, ја снимиш серијава, оп, стануваш вистински претседател и правиш, бап, 800 милиони евра на конта, на конто ставаш. И пази сега, наместо да се избори за мир и со предлогот на германците и французите да потпише неутралност на Украина на 15 дена пред нападот и со тоа да ја избегне војната, тој по паметот на овој што вистински си ги сака децата, овој Бајден. Еј, на негова сугестија, место да се повлече, тој го втурна светот во ужас, бе. И се прави на три и пол. Кога го прашале за нацистите од Азов што се, одговорил: „Тие се тоа што се.“ Е, па ако се тоа што се, сега некој мора да сноси одговорност. Големите лидери, кога се соочувале со пресудни решенија за својот народ, понекогаш и жртвувале дел од него, одсекувајќи ги метастазираните делови на своите општества во интерес на поголемото добро и мирот. А ако Зеленски се пресметаше на време со Азов, ако работеше на неутралност и разоружување на Украина, денеска немаше да биде таму кај што е. Ама изгледа него не му е грижа многу за тоа. Важно му чури од џачето, 600 милиони долари вреди, сигурно Deep State тука помогнале, барем околу првите 100 милиона, нели, додека ги, овај, наталожи, додека ги натапка, а после е лесно, нели? Пара на пара иде, баш кај Зеленски, нели, мислам, само во презиме, тоа Зеленски на долар те потсеќа, нели, тоа. Па си реков вака, ако може Зеленски да биде претседател на онолкава Украина, можам и ја да бидам претседател на Македонија? Нели, барем духовен. Па овој џуамити љубави што седи наводно и онака не е претседател на Македонија, туку на некоја негова држава со другар му Зоќе. Јас почнувам капањата со 600. Ама денари. Толку имам у џеб, 600 денари, една петстотка, о, една петстотка, една стотка, нели? Ама затоа ве имам вас, моите верни патриоти македонци, но и тие што не се македонци, но се честни луѓе, домаќини, еснафи, родители, деца, нормални луѓе. Тасевски за претседател, запамтете го ова. Еден ден јас има да ја водам оваа држава и ќе просперирате сите. Абе, ќе ни се прелева од џебовите. Секој ќе има ко Зеленски по 600 милиона на сметка, а не милиони евра, не денари. Значи, сега ако ја почнам кампањата претседателска, мислам на следните претседателски избори, и кој ќе изгуглате, можам да ви ветам само едно, кој ќе изгуглате, нели, за мене, за мојата кампања, колку чини. Ако изгуглате, ќе видите дека на вистина чини 600 денари. Аха, мислам, толку е. Сега, ќе фалат неколку нули, нели, за она, за вистинска кампања да биде како што ги прават овие наши, ама сега тоа е тоа. Ќе победиме и со 600 денари. Па, човек, нели, надежта последна умира. Ај сега, Зеленски, да те видам. И нема јас да се, пазете, а ова морам да ви го кажам. Ако јас бидам вашиот претседател, со Путин нема да се карам. Нема да се карам. Па ја може сум комичар, ама не сум будала. А сега Путин ако нешто премногу па ми згазне на жулј, па сега па ги да зашлапа, мислам, како? Шо мислите вие? Абе, ја прво што ќе направам као председател, ма какво НАТО бе, одма се тргаме од НАТО, не сме више НАТО. Има одма оружје да купам, најсовремено. Од Путин. И ако Путин ми знае, со тоа оружје ќе го затепам, со неговото оружје. Абе, види, тој знае, ама тој не е будала да се рчне со мене ако ќе бидам председател. Па тој знае, овие првите атентатори, овие гемиџииве на европско тло, од каде биле? Од Македонија, нема да му падне на крај на памет. Македонската нација има многу имиња со кои многу, многу не се гордее. Некои ја викаат измислена нација, некои ја викаат бугарска, некои јужносрбијанска, некои граѓанска, некои велат сме турлитава нација, гравче тавче нација, но по се изгледа ние не сме ништо друго, туку тастатура нација. Мудрите велат, ниеден проблем не се решава ако не му погледнеш во очи, ако не внесеш мудрост, храброст да го решиш. За решението треба да се бориш, да излезеш на улица, да викнеш, да се спротивставиш, да не размислуваш, да не калкулираш. Не. Не. Калкулантите секогаш го јадат стапот, и подолгиот и пократкиот. А за да го сториш тоа, треба да имаш храброст. А за да имаш храброст, треба да си независен, слободоумен, демократски воспитан и да не потпаѓаш под лажните идоли. Да не бидеш како некои кои се претставуваа за храбри ѓомити, храбри ѓомити ги решиле проблемите, а всушност одобриле се што им побарале и го смениле името на паркинг и за тие свои демек храбри одлуки ја ограбиле државата, својата држава ја ограбиле, пичваз ја направиле и ја донеле до питачки стап. Од таквите не можеш да се бориш од дома. Не можеш да бидеш скриен зад тастатурата на компјутерот и само, нели, да мрчиш. Мер, мер, мер. Не можеш да мрчиш, бе. Не можеш. Не можеш. Ама чекај, Сашо, па ти си зад тастатурата и само мрчиш, ќе ми речат некои, нели, слободоумни граѓани. Да, мрчам, ама ја мрчам со име и презиме. Со сите штети по мојата безбедност што ми ги носи тоа мрчење. Мрчам по телевизија, мрчам на улица, мрчам у слаткара, мрчам у бурекџилница, мрчам кај матичниот, мрчам сегде, мрчам на гинеколог кога одам и тамо многу мрчам, тамо најмногу мрчам. Мрчам секаде каде што треба да дадам отпор, за разлика од моите сограѓани кои се претворија во тастатура нација, најчесто скриени зад лажни профили и, нели, зад лажни овие аватари. Се прашувам, ако ние требаше да се бориме за својата слобода, дали ќе останевме дома зад тастатурата да мрчиме? Стратезите, познавајќи не колку сме јаки на пишување, ќе не решеа во два потега, ќе исклучеа струја, ќе исекоа интернет и оп, ќе го снимаше отпорот. Башка и зејтинот и брашното ќе ни се расипеа, не ќе можевме леб да замесиме. Дали тогаш, драги мои тастатура револуционери, ќе излезете надвор или ќе се криете под Јорган планина додека ве сексаат во здрав мозок? Зашто ако не станеме од компјутерите, наскоро ќе изгубиме име и презиме и јазик и народ и нација, па макар била тоа само тастатура нација. Е, после, после, е, после. После, после ќе мора да учите други јазици, да пишувате во други фонтови, туѓи фонтови, да учите туѓи химни, да знаете туѓи географии, за туѓи бели дворови да си копате црни гробови, затоа што тастатурата нема да ви важи, ќе ви треба нова тастатура, а? Бугарска, далеку било. Или албанска, и тоа далеку било. Англиска, руска. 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 Види сега за руската што... Абе, све едно сега. Битно, оваа на Кирил и Методи тешко дека ќе ја чукате. Народ кој ќе преспие на тастатура се буди во туѓа држава. А овој клип е посветен на едни момци кои што се уште лежат по затвори затоа што не знаат да чукаат на тастатура, туку беа на лице место кога беа проблемите на тогаш на оној 27 април. Романтика. Колку е убаво да си мајка. А јас, ова е слаки, знаете, слаки, слаки е ова, да, да, слаки. Слаки, нанеј си ти, нанеј си, нанеј си. Сега мама да каже нешто и после ти нанеј си, не ме слушај. Е, гледам по медиумиве, голем дел од северџаните синхронизирано кукаат и плачат кај невладините дека голем дел од македонската јавност ја навредувал Славјанка. Ти бе немој да плачеш, па не мислам на тебе, јас, мучи, ајде, нанеј, нанеј, нанеј. Значи дека ја навредувал Славјанка на родова основа, односно дека ја навредуваат затоа што е жена, нели? Поради стилот на облекување, поради физичката, нели, овај, состојба, изгледот. Е, па, господа северџани, не е баш така. Славјанка никој од нас не ја критикува, ни затоа што е жена, ни затоа што, нели, изгледа како што изгледа, ни затоа што облекла фстанче какво што фстанче, нели, облекла. Таа е критикувана дека е атлантист. Дека е дел од оние кои што ја одобрија промената на името. Дека е дел од оние кои клекнаа пред шовинистичките испади на нашите соседни држави, кои што им прифатија се што побараа од нас, колку и да тоа беше понижувачко и навредливо. Е, Славјанка е критикувана, драги мои, дека позицијата која ја има и функцијата која ја извршува, поради таа функција и поради начинот како ја извршува таа функција, не се возбудувај, Слаки, не се возбудувај, не мислам на тебе, не се возбудувај. Нани, нани, нани. Значи, критикувана е заради функцијата што ја извршува, затоа што таа функција ја извршува, како да ви кажам, не ја извршува како што треба. Оттука да ви објаснам една главна работа која вие мислите дека некогаш ќе ви помине и дека ќе се заборави и дека сме исти. Ние сме исти. Мислам, исти во, нели, во овој антрополошка смисла сме исти. Вие имате две очи, ние имаме две очи, вие имате глава, ние имаме глава, вие имате две раце, ние имаме две раце. Овај, ние имаме мозок, вие... Сега, добро, може мозок баш и немате, ама генерално сме, значи, исти. Исти. Значи, Homo sapiens, нели? Ама вие заборавате дека ние сме мнозинството. Не вие, кои што како малцинство решивте да го промените името на државата, нели, и да клекнете пред нашите соседни држави за да им правите Хонолулу. Тоа што вие го направивте на Македонија е непростливо. И вашите финти, абе, ајде, нема врска, човече, па дај да гледаме во иднината, да не се вртиме назад. Па што е важно што бараат овие Бугариве, да си ја дадеме историјата, да кажеме дека Гоце Делчев е бугарин, дека, нели, Илинденското востание е бугарско. Што има везе, бе, човече, дај, бе, човече, Европа иде напред, бе, 21. век, бе, уште ли ќе се враќаме у 19., 18. век, бе? Абе, многу е глупо, бе, дај напред да гледаме. Е, овие финти, овие мантри, не ви проаѓаат одамна, прочитани сте како селски буквар. И никогаш повеќе нема да биде исто. И нема да има мир овде. А за тоа што нема да има мир, вие сте криви и никој друг. Никој друг. Вие фактички со овие договори што ги потпишавте со Грција и Бугарија, направивте мирот во наредните 20 години во Македонија да виси на Дамоклов меч, на влакно да виси. А Македонија порано беше една поезија, едно семејство со име и презиме. Да, со несогласување имаше, тоа е точно, имаше и караници, имаше. Овај, имаше и терање во 300, овај, мајки шајки, да, тоа го имаше, нели? Тоа беа тешки времиња, но истовремено беа и убави. Знаеш, струеше во воздухот една романтика, љубов. Се пеа песни, имаше музика, имаше големи спортски успеси. Се кренавме како птицата Феникс од пепелот. Две третини од светот ја препознаваа Македонија како едно мало семејство, оригинално само по себе, со сите разлики културни, социолошки, етнички внатре во неа. И што се случи? А? Што се случи? Слаки, мирна, нанкај, нанкај. на Анка: „Да заврши мама, ќе ти дадам зелена тревичка да се напасеш, зопца да се најдеш, водичка да се најдеш, само да завршам сега.“ И што се случи? А? Еве, што се случи? Вие го продадовте името на државата. Ги издадовте, ги предадовте идеалите на нашите прадедовци, аманетите што ни ги оставиле. Плукнавте на борбата и на крвта на сите револуционери што ја дале за Македонија, почнувајќи од Илинденското востание, преку Првата и Балканските војни, Првата светска војна, Втората светска војна, па се до, нели, 91-ва, кога се формираше она Република Македонија, на која што после вие го избришавте името најбезобразно. Вие ја предадовте Асномска Македонија и затоа ќе си одговарате еден ден. Ќе си лежите. И сето тоа го продадовте, замислете. Не го продадовте ни на Русите, ни на Американците, туку го продадовте на комшиите, на најподмолен начин. Додека сите ви верувавме, вие не излажавте најперверзно. Лажевте дека нема да го промените името, дека ќе држите до црвените линии на македонскиот идентитет и македонските интереси. Направивте семејно насилство врз сопствените, овој, членови на фамилијата Македонија. Да, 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 вие, северџаните, го злоупотребивте своето семејство од позиција на лажна моќ со помош на надворешни непријатели. Го сврнавивте, го украдовте, го продадовте и притоа затворивте еден куп недолжни луѓе да лежат по затвори во ваше име. Вашите злоупотреби и предавства му ги припишавте на друг и мислите дека тоа така ќе помине. Е па немојте да барате да се однесуваме нормално после сето ненормално што го доживеавме од вас. Да барате да се правиме како ништо не било. Укинувањето на македонизмот да го прикажувате како некаков напад на некакви демократски вредности. Па не постои такво нешто. Постоите само вие кои дигнавте рака на сопствените најмили и ги уништивте и ги ограбивте. И тие нема никогаш тоа да ви го простат. Колку и да вие и вашите ментори се обидувате да релативизирате, нема помирување. Жртвата нема да се помири со насилникот, нема ни да му прости, никогаш. А вие и понатака, овој, кажувајте ги вашите прекрасни мантри. Абе, човече, не е битно, бе, дај да не гледаме во минатото, во 19 век ли ќе се враќаме сеа у 21 век, бе, дај да гледаме напред, бе, човече, да одиме со светот, со ЕУ, со НАТО. Абе, што има, бе, многу е селјачки кога гледаш назад и сега се расправаш за некоја историја, за Гоце, за Даме, за Јане, за Илинденското востание, за партизаните, па Тито Коминтерната, па јазикот дали е наш, дали не. Мислам, дај бе, човече, дај напред да гледаме. Само вие продолжете да си мантрате. Само да знаете, никој више не ви верува. Вие во приказнава не сте добрите момци. Вие сте тие поврзани со тендери, рекети, кршење на устав, деловник, референдум, купување пратеници, незаконско прислушкување, емитување на приватни разговори. Вие сте мекиците од Рашко, Луи Витонот на Боки, законот на Кацарска, газењето на Кичевски, бројчаникот на Али, торбите на Ден Дончев, загадувањето на Кочо, трас, трас, бум, бум, трес, трес, судството, мухијаџијата, ДУИ свемоќната со Калето, за демонтажата на демократската унитарна држава, тоа сте вие, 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 вие. Крај, the end, конец, ну заец, ну пагаџи! Сами си биравте, затоа не цвикајте, не ве личи на парите што ги украдовте. Толку имам да кажам. Тоа беше се, народе македонски, за денес и сите пријатели, нели, на Македонија ширум планетата Земја и во галаксијата Млечен пат. Голема сатисфакција за мене и мојата екипа е што имаме пораки за поддршка од сите страни на светот, буквално од Нов Зеланд до Камчатка, нели, преку Бразил, Катар, Јапонија, Алјаска, ртот, добра надеж, и овај Гибралтар, Суецки канал, Голанската висорамнина, значи, од сегде пристигаат разни честитки и зборови на поддршка за ова перкутасевски шоу, нели? Тоа е тоа, доброто плескање на далеку се слуша, тоа е битно. Што повеќе не гледате, толку повеќе ќе издржиме. Ќе го издржиме, нели, плескањето. Затоа што ние не сме против никого, ама сме за Македонија. Македонија вечна!